Работата испаѓа, не дај Боже на одмор дојш ке се умори. И реално ние балканците како балканци покеојме да се умориме од кога се одмори. Ретко кој оди седнува и ништо не мисли и ништо не прави онака. Рајат од глата. Нема шанса, ако ништо друго ќе се дума. Кој рече, шо рече, кој дојде, не дојде, шо направивме, јадовме, не зедовме. Мозоко на пасење никако. Зато на ливада се ќе си оиш на ливада мозоко на пасење. И зато шопрат сите од овие простори кои се вратат од одмор. Се одмарадват. Значи се оставаш ден, два да се одмориш малце од одмор, исто како Црнагора шо клават столче до кревето, го стани од спиења седња се одмори малце. И ќе се одмориш, освен нели, ако кругот твој балкански не почни одма звони по телефон, пошто ги интересира кај бевте, шо бевте, како да не си имате слушнато дурбевте там и кога да немат видено се на слик. То мислам дека е уба тема за денес за муа. Божи, ајде да пуштај шпица и одим. Пуста радозналост ќе ги изе и пусти балканци, јаде, живи ги јаде. Се сакат да знаат, бевте на одмор, не бевте, кај бевте, шо имаше таму, зошто? Чекај олавај се, ако е закажување ќе ти кажат, ако не, шо ви интересира тоа? Сам не е тоа само за одморите, за се е така. Ама еве конкретно за јас во веко неам прашано некој дали бевте на одмор или кај бевте. Ептен ако се почни темата, ако тој почни да кажува, па да прашам кај бевте, за да знам за кај се премува бе, чисто да не биде дека сум скрос одсутен. Иначе ми било гајле кој кај бил, зошто бил, таму, шо имало. Кода не сум од Балканот, чудна работа. Пошто тука ми се чини нема човек што не го интересира се за други. А уште не стапнат на граница си, уште не ти е смената мрежата, одма телефонот звон. Стигнавте? Абе, чекај море. Ке стигни, се ќе биде. Ко не варе, ако не стигниме, готово свето забе, ке биди море. Уште до дома не стигни, ти цел камион имаш за растоварање. На кафе дојде, да се пофали. Шо да се пофали? Шо направи тоа? Беше негде. Чудо големо кај си. Ама како треба се знае? Ти не знаеш никако ќе се однесиш догоре, нити ти е дојдено до муабет, нити сакаш да видиш некој со дено и после тоа. Невате одма сега во момент. И знаеш како во ред да е за некој истражување, да сака личноста да оди таму на одмор па да го интересираат детали како бил. Макар што тој муабет може било кога да се направи, сигурно и ќе се прави во текот на одморот, пошто ќе ти пиши на секој стори, ќе те прашува. Не бе брат, ова е од чиста радознал да се има што да се збора по кафи. И уште појако 90% прашањата се повторува. Значи ги имаш кажано претходно, ама кој те прашаме свеж да си објасниш уште, да влези поубаво во меморијата оде позади. Уште посмешно да е еден двајца како бил. Сите ги интересира бе брат. Не дај Боже да треба на работа дош негде кај што 200 вработени. На сите 200 ќе треба истите прашања му одговара. Крачу не влегваш ти на работа и соре. Еј се врати? Кога се врати? Како поминавте? Убо? Кај бевте? Потаму други. Шо нам се врати бе? Како поминавте? Кај бевте рече? Добро. Третиот. Се врати, кој се врати? Крај нема бе брат. Ко не варе на месечината ојде, направи таму некоја мисија, нешто за човештвото направи и се врати си, од кој се врати, од кај се врати. Многу битно. Да ти дојди да земиш еден хамер вака и да ги напишеш одговорите, озалепиш на тебе так и одиш и да си читат луѓе. Малце slow motion ќе треба да одиш полека, ти некој не дофрла, некој одблиску, нема, не е битно. Да си прочитат да не те гибат. И ајде беше ова пред 200 години, нема Инстаграм, нема Фејсбук, немат појма луѓето кај си, шо си, дали си ојден негде, дали си арен, не си арен, не. Те гледа секој ден, сториња гледа, слики гледа, постои гледа, се гледа. Тагнати места, тагнати луѓе, све знаи, значи се е тука. Невате, ти треба да кажеш лично кај беше и со кој беше и зошто беше и како помина и дали имаше ова, дали имаше она, дали имал, не знам, некој прашање се врат, ресторани дали имаше бич бар. Кај имаш видено место туристичко да нема ресторани и бич бар? Планина евентуално. Значи не постои место туристичко кај што нема за јадење и за пиење. Тоа е главно. Тоа е исто кога да ме прашаш во Грција гиро дали има. Сега па модерно е со овие рибите што се инвазивни видои некои што идат во Грција, па сите за тоа праш. Стварно би има многу од оние рибите зајаците што касат многу со забите. Каса со забо риба, ама касат тие ми сега гледа лименка скина, ја скина лименка. И од оние што се дујат вака што се прат. Олка бабки во Бразил. Ти отровни се човек, треба пази. Знаеш како што врви времето, се поќе сметам дека не треба сите информации му се достапни на секој. Мислам супер што секој може до секоја информација да дојде, ако што гледате малце ни штети ментално, пошто кој стигна нешто слушна, недослушна, виде, недовиди и одма прашања, одговори. За тој те прашва дали има и тој ти кажува колку е опасно. Ти ако не ги видиш, тој животот ти го спаси. Седи шо збораш, ма? Ги има, многу ги има ти. И те прашва и ти кажува дека многу ги. Ти му викаш, не знам брат, јас не видов таква работа, обично животните бегат од луѓето, се будали кај што има луѓе животни. Кој бе? Ти не знаеш колку ги има, ти си имал среќа. Се до пред 2 секунди ме прашваше дали вистина ги има, са ти кажувам искуство, ама не ти ми кажуваш како ја не си бил го
година. Тоа е тој балкански стил на прајање муа. Јас не викам, можда стварно ги има, можда и одат во луѓе, можда прават бели. Немам појма, јас ти го кажувам моето искуство, за кога веќе ме прашваш прашање за тоа. Јас како сум поминал, дозволи да ти кажам. Арно, знаеш како? Кој те прашвава? Те прашва, ама кој те прашва? Тоа е Балкан. Исто така стандард прашање што ми се чини само луѓе од Балканот ги интересира за било каде. Луѓе, народ имаше. Небато в пустелија ојдо. И реално го баравме најнепопуларното, најпустото да не речам место што можевме го најдиме и па за жал имаше народ. Сам немаше народ ко на широк сокак и фала Бог, ама нормално дека ќе има луѓе, не ојме ние во Сахара негде само ние и песоко да видиме. Макар што овака го зборам понекогаш и не е то толку лоша идеја. Дип далеко не се со дете, иначе ич да не те чуди. И никогаш не сум ја разбрал таа фасцинација со то народ да има, дали имало народ, дали имало луѓе. Порен одмор кога ќе не се барат луѓе, се бара одмор, мир се бара. Оти шо ако има народ, шо? Ово ќе си помини, ќе ти биди повесело, ќе имаш поќе заговарање, не разбира. Ти ако не знаеш самиот да си поминиш убо, нема да знаеш ни со луѓе да си поминиш. Барем јас така мислам. Ако тебе не ти е убо со фамилијата, во тој круг фамилиарен што сте ојдени, зошто воопшто ојте на одмор? Ми сејте дома поар, излегвај си на кафе со другарите, седи дома, одмарај се, ни трошок, ни нервози, ни никому ништо, ќе ош на базен, ќе си искапиш, ќе си се вратиш, што си јамачиш душата. Поентата на одморот е да оиш и да се видиш со фамилија, да си поминиш време, да си изуживате заедно вие, не дали имало луѓе. Ми е гајле дали имало, порно да не. Ама не, на Балкано е многу битно дали имаше луѓе. Шо луѓе имаше, кој беше, како беше, да не позна некој. Пошто ако имаше луѓе и ако имаше наши, одма после тоа следат прашања за нив. Што праја, како праја, да не се случи нешто скандал некој, да споделиш, ме сваеш трач рубрика, тоа е најбитно. Пошто не ош ти на одмор за да не се замараш со други луѓе, не, ти ош на одмор за да ги гледаш другите за да раскажуваш по. Господе Боже. Исто така едно од прашањата што не знам зошто, ама немом да ги поднесам, немом да разберам зошто се битни да се праша. Е прашањето, водата каква беше? Водена бе брат. Каква да е водата? Има некој места кај што е почиста, има некој кај што не, ама вода е таја. Ладна беше водата? Како да му кажеш дека тоа е море бе брат? Огромна површина на вода. Парно да клаиш од оздола по цело море нема да го стопли. Не сме на бањи ојдени на море. На крајот на денот јас сакам да е поладна водата, море да влезиш да те освежи пе колена. И многу е поздраво да е поладна. Дали била ладна во што ќе ти сме, нема да се искапи. Или треба водата топла бања да е за да седиш 2 дена внатре. Како ви текнуват, не ми е јасно. Па сега дека и со дете сме. И што правеше Адам там? Што правеше по женски стандард. Уште не ојден почна женски да го чекаш до едно време да се врати да не можеш да Што да прави Адам море? Бебла. До душа дока што виде чупе му се насмеа, немом да речам. Жот се гиба. Ама бебла ке. Ја ке седи в столче, ќе му даваш работи, ќе ги фрла, ќе си игра. Ја ке седи во кенгуру, ќе го шеташ. Ја ке лежи негде. Тоа е што да прави. А од песоко јадеш од песоко? Да бе, како не. Му носевме ние лајче од дома и дај му и си крка. Песоко милено јадење, нема грешка. За добро душа има деца што стварно чапат и се в уста пика. Овој барем за сега се чапа, ама ништо не клава в уста. Само ќе земи нешто, ќе го протреси вака не баре оро игра и ја фрли после. Ама пошто ги клава рацете в уста редовно, нормално нема оклаваш во песоко да гиба. И така, прашање колку кај седевте, колку дена бевте таму, кога се вративте, ти треба математиката да направи точно, колку плативте престој, јадењето скапо, не се треба во детал. Ако обично никој неки за ништо да збора, битно тебе ќе те прашат ти да кажеш. Тие кажување никако. И пак ќе речам да ги интересира за букирање за нешто за ова зона не е проблем, ќе му пуштиш линк било како, ја договориш работата, ќе му кажеш што било како било, макар што не е твоја работа, кажуваш ти треба ги упатиш, па тие да си видат, поштените може и да не се исти во различен период. Арно, знаеш како? Кој те прашва тебе за букирање? Тие нив ги интересира да знае. Битно е да се знае, пошто радозналоста е голема работа. А исто така голема работа е и крајот на епизода. Толку од мене за денес. Поздрав и убав ден.